2280 насто над дозволеното ниво на арсен во водата за пиење во Лојане. Запуштениот рудник го зема данокот. Fshati jonë përbëhet prej numrit më të madh të vdekjeve të njerëzve të cilët e kanë si pasojë kancerin. Училиштето и децата се во првата ризична зона. Спиритуални медитации според индискиот водач Моханџи во Фондацијата Никола Кљусев во Скопје. Фондацијата за простор подарен од државата им наплаќа и на државни институции. Се крши ли законот во името на првиот премиер во независна Македонија? Противпожарното возило во Струга вака тргнува во акција. 27 години е просечната старост на овие, наспроти 12 години на службените возила во земјава. Прашањето останува сега за граѓаните, дали повеќе сакаме и ни треба патнички возила или возила за противпожарна заштита. Интервју со словенечкиот амбасадор во НАТО Јелко Кацин, еден од 29-темина потписници на пристапниот протокол за Северна Македонија. You were asking about my emotions. It was the end of long-lasting nightmare.